пазарот. Кариерата и парите се во стручното, а не во општото образование, тврдат експерти. Многу поголем интересот е за гимназиското образование, да речеме, а сите, ево, контакти со бизнисите, поготово овие странските инвеститори кои што дојдоа во Македонија, исклучително бараат кадри со техничко образование. Значи, имаме значителна потреба на кадри во неколку индустрии, во машинската, електроиндустријата, градежната индустрија. И за жал бројот на ученици во овие средни училишта драстично се намалува. Особено проблемот е изразен во текстилната индустрија. Бројот на работници во последните неколку години е во континуиран пад и ние стално имаме потреба од нови вработени и ние пробуваме да ги, и сегашните пробуваме да ги задржиме и новите вработени пробуваме да ги мотивираме. Обид ситуацијата да се подобри направи општина Штип преку стипендирање на деветоодделенци за запишување во текстилното училиште. Но искуството од овој обид е негативно. Децата, ние ги стимулиравме да учат повеќе. Дефиниравме, да речеме, и одреден просек кој треба да го имаат. Една година беа тие стипендии, но свативме дека дел од нив прекинаа со самото школување, и такви случаи имавме, значи не продолжија. И лично мислам дека тој начин треба да го промениме со тоа што самите наши текстилни компании ќе стимулираат и ќе финансираат стипендирање на такви деца. Оние кои за своја една професија избрале конкретна струка, ги споиле желбата и потребата на пазарот на труд. Машински техничар за компјутерско управување. Со развојот на компјутерската техника, сметаме дека подобро може да се најде работа. Мислам дека во новоотворените компании можам подобро да најдам работа. Па тоа ми е една животна желба, да го завршам тоа и сакам да успеам во тоа. Да се вработам како фармацевт. Тоа ми е животна желба и затоа се одлучиме да се запишеме и да научиме нешто и да работиме некоја конфекција, нешто за да не биде повесно за шиење. Сепак, оние кои наскоро ќе седнат во средношколските клупи, не мислат за работа, туку во прв план го ставаат личниот афинитет. Медицина. Гимназија. Зошто? Епа, оти после ќе можам што сакам, мислам, да запишам. Јас планирам да запишам во гимназијата Славчо Стаменовски во Штип. Со цел на идните средношколци да им се презентираат стручните училишта и потребата од овој кадар на пазарот на труд, денес во Штип се одржа саем на кариера. Крајна цел е намалување на списокот на дефицитарни кадри.